Sitan i ja sme braća kod te. Seko na svoj način. A jesi ti spreman? Spreman. Ne možem da ti pomogam, sinko. Ке ја предадеш и другата чета. Од денес ти си мој човек. Ке ги слушаш и ке ги почитуваш само моите наредби. Нема место на светот каде што нема да те пронајдам. А кога ке те пронајдам, последните зборови ке ти бидат молитви кон Бога, зашто побрзо да те убијам.